Иако сѐ уште се мали, првачињата од Кривопаланечкото основно училиште Илинден, под менторство на одделенскиот наставник Добри Јовевски, го знаат значењето на претстојниот христијански празник Велигден и со посебна страст и креативност изработуваат велигденски декорации. Со една таква изработка му дадоа посебна смисла на претстојниот празник во кој се слави Христосовото воскресение, а уште повеќе радува кога го знаат значењето и символиката на овој голем ден за верниците. Сето тоа успешно е реализирано преку едукативната работилница, на која на првачињата предавање им одржа наставникот по етика на религии Никола Ѓоргиевски. Денеска имавме можност да се дружиме со учениците од прво одделение во пресрет на велигденските празници, каде што извршивме една мала едукативна работилница, каде што учениците ги запознавме и научија на збор два повеќе околу велигденските обичаи и велигденската традиција. Со оригиналната изработка Велигденско дрво украсено со бојадисани јајца, учениците ќе земат учество на претстојната манифестација Велигденска традиција, која ќе се одржи во вторник пред Градскиот музеј. Ја искористивме приликата пред празниците да направиме една работилница со учениците, каде што учениците имаа можност со најразлични технички помагала да бојадисаат велигденски јајца. Во соработка со колегата Никола имавме и предавање за значењето на овој голем христијански празник. Учениците со задоволство учествуваа во целата работилница, со задоволство ги направија декорациите за Велигден и се надевам дека во целокупниот овој процес учениците уживаа и научија многу нови информации кои што понатаму ќе им значат во животот. Најмалите разбирливо со нетрпение ги очекуваат празниците, а овој е еден кој посебно ги сплотува сите. Кажи ни кој празник се ближи. Се ближи празникот Велигден. Што претставува Велигден? Велигден најголемиот христијански празник. Христијаните се поздравуваат со Христос воскресна. Јајцето го символизира раѓањето на новиот живот. Црвената боја ја символизира крвта на Исус Христос. Кажи ни како се подготвувате дома за Велигден? Со боене јајца. Со кого ги подготвувате јајцата? Со мама. Добро, а дали ги украсувате? Да. Направивме велигденско дрво, над нив закачивме велигденски јајца. Одговорните со покана до сите граѓани да бидат дел од манифестацијата Велигденска традиција, која ќе се одржи на третиот ден од Велигден, каде ќе може да се погледнат вештите изработки на креативците од градот.